Додека едни ловни здруженија се содруваат со проблемот како да ги регулираат концесиите и успешно да стопанисуваат со ловиштата, други веќе се подготвени за старт на ловната сезона на прелетен дивеч. Од ловното здружение Горица од Чешиново најавуваат дека бројната состојба на прелетениот дивеч е мошне добра. За оваа сезона прелетниот дивеч го има, го има. Рачунаме на потполошката, ја има во голема популација, бидејќи временските услови беа идеални за потполошката. Нешто послаба е бројноста на грлицата и грибнажот поради слабите извори на храна во рицко-планинските подрачја. Терените кај нас, планинските терени, кај што треба да се веде, нема доволно храна, односно сончоглед и не се садат кај нас во нашиот терен и затоа ја има грлицата, но во помал број, додека гулавот гривнач исто во планинскиот дел го има и тоа е во помала број, помала популација. Популацијата на ревицата не е во тоа задоволително ниво на популација која ние очекувавме да биде, бидејќи нашиот терен пред негде месец, месец и пол го зафати град, а градот е доста лош за популацијата на ревицата, ги тепа маленките, ги крше јајцата кои не се изведени, ама имаме доволно во однос на ловностопанска основа како што имаме, бидејќи ние го заштитуваме дивечот и имаме доволно популација на еребица. Сега оваа година зајакот го набљудуваме, има зголемен прираст зајакот, условите не се толку топли, временските услови не се топли, бидејќи кога е многу топло, зајакот страда од предаторот, крлежот најмногу страда. Е, сега овие влажни временски услови не дозволуваат крлежот да опстојува горе во планините и затоа малите зајци ги има, набљудуваме со ловочеварската служба и ги има во доволен број, мислам, во однос на законската регулатива која имаме, ги имаме многу повеќе. Летово нема да се лови летна шатка поради големата застапеност на оризовата култура, се со цел да не се прават штети. На 2 август ќе ја почнеме сезоната со прелетниот дивеч, односно потполошката, грлицата, гулабот гривнач ќе се лови. До таму негде 10 септември ќе ловиме потполошка, грлица и гулаб гривнач. Додека зајакот и ревицата, традиционално како и секогаш за Република Македонија, почетокот на сезоната е 11 октомври, а со законска регулатива завршува на 15 декември. Се на се во ловното здружение Горица очекуваат уште една успешна ловна сезона и покрај фактот дека овдешните членови плаќаат меѓу најевтините членарини во Македонија.